Со пригодна свеченост во Кочани одбележан Денот на медицинските сестри, техничари и акушерки. Во салата на Општата болница Кочани, Здружението на медицински сестри, техничари и акушерки одржа свечена седница, на која за празникот 5 мај, Светскиот ден на акушерството, и 12 мај, Денот на сестринството, пред присутните зборуваше Дивна Илиева, претседател на Здружението. Медицинската сестра е професија која опфаќа индивидуална и колаборативна медицинска грижа за индивидуите од различна возраст, фамилии, групи и заедници, болни и здрави во сите услови. Правилниот однос лекар-медицинска сестра е клучен за модерното здравство. Тој се базира на меѓусебна соработка и доверба. Овој модел се покажал како најуспешен во лекувањето на пациентите и предуслов за професионално задоволство. Оваа професија бара исклучително пожртвуваност, стручност, снаодливост и несебично залагање од страната на секој поединец. За таа цел, оваа година имаме две пензионирани колешки, кои во својот професионален век дале придонес за развивање на нашата професија и сакаме да им дадеме по еден скромен подарок во знак на благодарност. По повод празникот беа врачени благодарници на пензионираните медицински сестри Јана Лазарова од детското одделение и Блашка Трајчевска од интерната амбуланта, како и пофалници на 10 медицински сестри кои се во работен однос во Општа болница или Здравствен дом Кочани.